Власта подготвува сценарио за бойкот на референдумот за ГТЦ, обвини СДСМ. Опозицијата објави документ со кој се повикуваат активисти на ВМРО-ДПМНЕ да одат по домакинство и да ги убедуваат граѓаните да не излегуваат на гласање. На документот стои подпис на председателката на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Центар, Аспазија Софијанова. Ке носат партиски членови од други градови, Куманово, Велес, Прилеп, кои лажно се представуваат како архитекти и ги убедуваат граѓаните дека референдумот наводно немало да се одржи. Еве овој допис го потврдува токму тоа. Документ, официален, со печат и подпис на владеачката партија, во кој што дури јасно се наложува да се остранат сите флаери и плакати каде се информираат граѓаните за референдумот, што ќе се одржи во недела. Аспазија Софијанова ги отфрли обвинувањата на опозицијската СДСМ како лага и измама. Тврди дека незиниот подпис е фалсификуван и најави тужба против фалсификаторот. Ја сум згрозена од ова што го видов денес. Прецо затоа што тоа не е мојот подпис. Второ, документот е класичен фалсификат, а посебно што датумот на кој што стои дека е мојот подпис ставен е датум во кој јас не ни бев во државата присутна. Тоа многу добро го знаат сите што ме следат и знаат дека бев надодат од државата по временски период, што значи дека целата оваа работа е класичен фалсификат за кој веќе се обавестени надлежните структури и органи и се превземени веќе мерки, кои што се нормално правни мерки против сето тоа, бидејќи не е воопшто седно да, го видите вашиот подпис во ваше име, тоа да не е вашиот подпис, се разбира и печатот изманипулиран, скениран или направен некако вид и обид на фалсификат класичен. Покрај преку овој документ, опозицијата обвини за притисоци преку МВР, кој е поднело прекршочни пријави против лицата кои делеле флаери со повици за референдумот. Според СДСМ, тие 3 часа биле малтретирани од полицијата.